Борчад, она што можам да информирам од местото на настанот е тоа дека пожарот во моментов е изгаснат. Имено пријавата до противпожарната бригада пристигнала околу 15 до 21 часот. Веднаш било излезено на терен со три возила и со минимум 7 пожарникари, а во однос на тоа дали имало евакуација, кои се штетите, зборувам со директорката на детска клиника Катерина Ставрич. Добро вечер, ви благодарам за гостувањето. Имаше ли евакуација, имаше ли паника, што точно се случуваше? Добро вечер. Значи, како шо рековте, во 15 до 8 избило пожар на терасата на хематолошкиот одел. Ради брзата интервенција на противпожарните служби и на дежурната екипа и редутелите, фактички пожарот е локализиран и изгасен. Хематолошкиот одел на терасата каде што е, се случи пожарот поради тоа што во изминатиот месец комплетно се реновираше, така да немаше пациенти таму. Дел од пациентите од другите одели се симнале, меѓутоа све е во ред, здравјето на децата е во ред, вратени се децата во своите соби, нема никакви материјални штети на клиниката. Тоа било всушност одел кој што се е реновирал? Да. Во однос на реновирањето? Реновирањето е комплетно завршено. Не. Значи пожарот бил на терасата. Веднаш е локализиран, така да нема никакви материјални штети на клиниката и ниту на одолот. Сега можеме да потврдиме дека се е во ред на клиниката и пациентите се на безбедно. Да. Пациентите се на безбедно, сместени се, вратени се во своите соби, а клиниката функционира и понатаму. Може би не е вистинско прашање до вас, но дали може би се знаат причините за пожарот? Тука не можам ништо да ви кажам, тоа надлежните институции ќе превземат понатаму мерки за да се види што е причина за пожарот. И за крај, евентуално според протоколи, дали безбедносни протоколи на клиниката беа ставени во акција или не, сепак немаше потреба никаква евакуација? Немаше потреба од евакуација, меѓутоа и персоналот, дежурниот персонал, редовно секоја година поминува обуки за по случај на пожари, на евентуални несреќи, така да е подготвен да се делува брзо за доколку имаше потреба за да се евакуираат пациентите. Ви благодарам многу на информациите. Значи, ете како што можевме да чуеме, пожарот е инаку веќе изгасен, голема материјална штета нема, а пациентите, што е најважно, се на безбедно. Борче? Лука, ти благодарам за вклучувањето и за овие последни информации кои што ги имаме вечерва по избивањето на пожарот на детската клиника. Како што кажа и ти, уште едно прашање имам пред да се одјавиме. Да. Дали ти на самиот терен можеш да забележиш некој траги од пожарот? Дали е видливо? Што се случувало? Трагиот пожарот, еве инсертите ке тоа ќе го покажат, но можеби во наредни информативни издание, има од задната страна на клиниката за детски болести, а не и во не и од оваа предна страна каде што и влезот и од каде што моментално се вклучуваме во живо. Инсертите ке говорат се за себе, но во наредни информативни издание.